Добар ден сите, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ продолжуваат со деструктивното дејствување во собранието на штета на граѓаните и државата. Со 2000 амандмани ВМРО-ДПМНЕ ги блокира измените и дополнувањата на Законот за служба во армијата. На овој начин ВМРО-ДПМНЕ е против олеснување на условите за пензионирање, против опремнини за припадниците на армијата. ВМРО-ДПМНЕ се противи војниците, луѓето кои се на браникот на татковината, кои се спремни да го дадат својот живот, кои цела пандемија се во првите редови во борба против коронавирусот, да имаат право на избор. Се против војниците да имаат можност да добијат и 20.000 евра опремнина по навршување на 45 години возраст. Се против и на дополнителните поволности при пензионирањето. ВМРО-ДПМНЕ се противи на можноста за стипендирање на дефицитарните кадри во армијата и на тамошно јакнење на капацитетите на армијата. Во оваа партија, предводена од Христијан Мицковски, нема ништо патриотско. Тоа е истата партија која не го честиташе членството во НАТО. Истата партија која блокираше важни процеси во одбраната. Тоа е истата ВМРО-ДПМНЕ која 11 години не вложуваше доволно во секторот одбрана. Партија која со своите погубни политики ја девалвираше армијата. Денес, кога се решаваат сите проблеми што ги оставија зад себе, кога се подобруваат условите во армијата, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ кочат и блокираат. Како одговорно парламентарно мнозинство, ќе ги превземеме сите механизми што ни стојат на располагање за овие измени да бидат донесени. ВМРО-ДПМНЕ по секоја цена останува на спротивната страна од интересите на граѓаните и државата. Затоа ги очекува нов пораз веќе наесен. Благодарам.